Најуспешната локална компанија во национални рамки, економскиот амбасадор на Македонија кој извезува во повеќе од 50 земји, со 700 вработени и палета од над 300 производи кои го обиколуваат светот под пет различни брендови, денес по втор пат имаше отворен ден за матурантите од Виничкото средно училиште. Преку видео презентација учениците се информираа за растот на компанијата во изминатите 28 години, но и лично ги слушнаа размислувањата и ставовите на клучниот менаџмент во компанијата по сектори. Професионалното насочување после завршувањето на средното училиште е избор во кој треба да помагаат и најголемите компании. МАК Прогрес веќе спроведува ваква пракса со стипендирање на идни студенти преку Здружението Свет Крст, преку можност за сезонска работа во текот на летото, практикантство со соодветен надомест, како и трајно вработување на добро платени и солидни позиции за оние кои не продолжуваат на факултет. Ние како компанија за втор пат го правиме овој отворен ден со големото семејство на МАК Прогрес, кај што на сегашните матуранти кои ќе завршат оваа година, нашите колеги од разни сектори им држат презентации и предавање за на која насока да се запишат понатаму, во колку продолжат, нели, да студираат, кои се професиите кои се побарани на пазарот на труд, а соодветно на тоа и подобро платени. Освен професионалното насочување, ги информиравме идните матуранти дека МАК Прогрес како компанија нуди можност и за стипендирање на идните студенти преку фондацијата Свет Крст, Општинската фондација Свет Крст, во која МАК Прогрес е еден од поголемите донатори. А освен тоа, на идните студенти им нудиме можност и за практична работа во повеќе сегменти на нашето работење.